Доверете ми ги нам. А нашиот високо едуциран стоматолошки персонал во пријатна и опуштена атмосфера ќе се потруди тимски да ги реши проблемите кои ги имате со вашите уста и заби и да го комплетираат процесот на формирање на вашата совршена насмевка. Почитувани, вие сте со Студио Плюс на АБ канал, а гостин вечерва Лиљана Поповска, председател на Дом и актуелен пратеник. Господи Поповска, разговаравме за изборите и за тоа како Дом ќе трча и што ќе бидат неговите приоритети на овие избори, но сега би сакал да го продолжиме разговорот со она што Македонија може да очекува и Дом како партија од зачленувањето во партијата на Зелените и поддршката што ја даваат тие на Македонија во Европарламентот. Докаде е постапката за членување во големото семејство на Зелени? Ние сме дел од мрежата во делот на Југоисточна Европа и учествуваме активно на сите собири на Европските зелени. Сме во постојана комуникација, имаме заеднички конференции. Минатата година во Скопје се одржа конференцијата на Европските зелени под наслов за зеленување на Балканот со учество на над 200 гости, на 20 европарламентарци, Михали Стремопулос од Грција и Мараја Корнелисон од Холандија, со учество на луѓе од 15 земји. Значи, понатаму ние сме дел веќе и од Балканската антинуклеарна коалиција на Балканските зелени партии, што на наша иницијатива ја формиравме во Софија во текот на овој месец. Значи, учествуваме на нивните дебати, на нивните годишни собранија, имаме право на поднесување амандмани, на учество во дебатите, меѓутоа немаме право на глас. Затоа, значи, има процедура, како и Македонија што има процедура за влезот во Европската Унија, така и во Европските зелени си има своја процедура. Ние веруваме дека со постигнувањето на статус на редовен член, Дом ќе добие еден поголем легитимитет во таа пријателска групација и фамилија и ќе може уште по-добро и по-блиску да ја представи состојбата во Македонија и уште по-цврсто, по-трајно да врзе пријатели од таа групација. Инаку морам да ви кажам, знаете, Европските зелени се можеби меѓу најотворените пријатели и поборници на Република Македонија. Да, дотолку повеќе што грчкиот европратеник од партијата на Зелените Михали Стремопулос, кој беше тука во Скопје и се учествуваше на дебатата што ја организираше Дом за изградба за стоп за изградба на нуклеарни централи во регионот, даде зелено светло, гласаше во Европарламентот за резолуцијата за Македонија. Да, токму така, тој беше единствен грчки пратеник. Докаде оди пријателството на Зелените кон Македонија, без разлика дали е грк или не? Се разбира, тука се работи за принципи, затоа што Европските зелени имаат еден многу високи стандарди за човековите права, демократијата и тие инсистираат на почитување на сечие право на самоопределување и на самоидентификување, така што тоа е во склопот на тие нивни принципи. Инаку колегата беше единствен грчки пратеник кој што гласаше за резолуцијата. Инаку знаете, да нема забуна, ние сите си имаме своји специфични ставови. Немаме сигурно еднакви ставови по сите прашања и по сите детали на некое прашање со колегите. Меѓутоа, генерално рамката ни е заедничка, значи почитување на човековите права и високо ниво на демократичност. За тоа се бориме секој во својата земја, а тоа ни е и заедничка борба во Европскиот парламент. Инаку, само да подсетам дека Европските зелени биле поддржувачи на македонските ставови во Европскиот парламент пред повеќе овие последниве неколку 3-4 години, во 2 наврата гласале испротивно на грчки амандмани со кои се барало условување на Македонија, на напредокот на Македонија со најпрвин решавање на проблемот наметнат со името. Значи, Европските зелени порано оцениле дека не треба да се стопира Македонија во тој процес, а тоа е билатерално прашање што треба да се реши. И денеска, и ден денешен, ставот на Европските зелени е тој. Тоа го кажа
кажаа кога беа во декември во Скопје како наши гости, тоа го кажуваат и денеска, дека Македонија не треба да биде стопирана во своето евро приближување, туку треба да се решаваат спорови билатерални на билатерален план, а она што е заедничко да го решиме на поинаков начин. Да, но очигледно таа формула во решавање на грчко-македонскиот спор кој веќе 20 години е присутен на терен и во сите институции не наидува на зачленување на Македонија во европското семејство, бидејќи тоа секога се посочува како еден од главните приоритети. Кој е вашиот личен став? Ве прашувам, што мислите вие? Како Македонија може без тоа грчко условување да биде дел од европското семејство? Мислам дека Европа самата си ги врза рацете и се стави во една непријатна ситуација со тоа што го прифати првиот пат грчкото вето, знаете, на самитот на НАТО во Букурешт, а и потоа, нели, кога се работеше за евроинтегрирањето, затоа што ова што и се случува на Македонија е преседан. Преседан кој што не постои во меѓународното право и во меѓународната пракса. И јас верувам дека еден ден кога ќе се надмине, овој случај ќе биде нешто што ќе се изучува во меѓународната политологија и социологија. Меѓутоа, што се однесува конкретно до решавање на ова прашање, ние од дом веруваме дека Македонија не смее да биде сопрена ни во ЕУ, ни во НАТО, поради билатерален спор, и дека Македонија е поставена во една многу неблагопријатна ситуација, се бара од нас решение, а ние не можеме да најдеме решение се додека и Грција не посака на ист начин да најде решение, затоа што решение во еден спор може само ако од двете страни се ракуваш, ако се согласиш околу нешто, а ако од грчка страна ние го имаме овој пакет огромен идентитетски кој што ни се испорачува, каде што се бараат невозможни работи за промени на јазик, на идентитет, на историја, тоа е нешто што едноставно никој разумен не би можел да го прифати, ни политичар, ни било кој граѓанин. И затоа, значи, во моментот е нерешливо прашањето што и се наметнува на Македонија. Иако за волја на вистината, јас морам да кажам дека ние во дом сметаме дека и прашањето на името е пар екселанс идентитетско прашање. Тоа идентитетско прашање, вие по името всушност го кажувате својот идентитет. Или преку името се идентификувате со некого, со некоја заедница. И мислам дека во јавноста струјат многу чудни расправи кои што јас не ги разбирам и моите колеги од дом не ги разбираме, затоа што се доведе некои ситуации се доведоа до таму да се дебатира дека па името и не е прашање на идентитетот. Мислам дека тоа е прилично не нормална ситуација и треба да се нормализира, а ќе се нормализира со тоа што наши пријатели во меѓународната заедница ќе издействуваат да продолжат нашите евроинтегративни процеси. Ние ќе продолжиме да бараме начин како Грција да не ословува, затоа што очигледно има проблем со тоа поради целата состојба што ја создаде во своите граници, но тоа е нешто што ќе треба да се решава на подолг рок. Ние од тој процес не би можеле да се повлечеме, бидејќи како држава мораме да го почитуваме правниот континуитет и сите оние влади кои што претходно прифатиле одредени работи, ние едноставно не можеме од тоа да избегаме, така што овие преговори се наметнати, овие разговори ние мораме да ги продолжиме. Да, но сега сме веќе во предизборие и речиси секој лидер граѓаните очекуваат да каже свој став или решение за овој дводеценијски спор што го имаме. Веќе некои од лидерите, иако официјално не е почната кампањата, веќе најавуваат некои алтернативни решенија. Да, гледам лицитација, некоја нова почнува, што дали е многу дом лошо. ќе оди на варијанта на убедување на граѓаните со некои си решенија? Ни случајно, ние си имаме зелена опција, која што си има многу конкретни, јасни принципи, конкретни политики, реални, разумни, како да му се подобри квалитетот на животот на граѓаните,
граѓаните, како да се излезе од сиромаштијата, како да живее во една социјална Македонија, во солидарна Македонија, каде што ќе си помагаме еден со друг и заеднички да ги надминеме прашањата. Овој спор со Грција ни е наметнат и ваков каков што е поставен, мислам дека е нерешлив. Ке мора меѓународната заедница да направи сериозни дипломатски активности кон Грција, за да може прашањето да се сведе во некои разумни рамки за кои што би можело да се дискутира. Вакво какво што е нерешливо. Господја Поповска, ви благодарам што бевте гостин во Студио Плюс. Ви посакувам фер и успешни избори. За Господ напред. Вам, почитувани, ви благодарам за вниманието и повторна средба ви закажувам за четврток во истиот термин. Пријатно.